со потпис против нелегалното наплаќање на здравствените прегледи на бремените жени. Петицијата за бесплатни здравствени прегледи на бремените жени позитивно одекна кај граѓаните во Делчево кои се потпишуваа на петицијата организирана од невладината КАМ. Петицијата е важна и за нив и за сите. Некош здравството беше бесплатно. Наталитетот кај нас во државата знаеме во каква состојба е. Ако сакаме деца, ако сакаме народ, ќе треба и некои работи да толерираме и да дадеме. Како напред што е било здравството без наплаќање, без. На нив им е најбитно да имаат бесплатни услуги. Треба да се спроведе тоа. Дека матичните гинеколози им наплаќаат на бремените жени, сведочеа и младите мајки Елвина и Суада. Па да, јас додека бев бремена, мене ми наплаќаа за прегледи и за пап тестови. Значи, некогаш ми наплаќаат 300, значи, за 3D, а кога, значи, за брисевите сум плаќала по 1000 денари. Петицијата треба да им ги отвори очите и на пациентите и на надлежните за овој реален проблем во здравството. Целта на оваа кампања е најпрво да се подигне свеста кај бремените жени за важноста од редовните гинеколошки прегледи, а со тоа да истакнеме дека здравствените услуги за истите се бесплатни. И во Брегалничкиот регион е евидентирано дека има незаконско наплаќање од страна на матичните гинеколози. Во Брегалничкиот регион видливо е дека имаме подобрување, односно намалување на незаконските наплаќања од страна на матичните лекари. Меѓутоа, факт е дека сѐ уште самите корисници не се доволно едуцирани дека имаат право да потражат фискална сметка доколку постои некој наплаќање. Ваквите наплаќања всушност претставуваат сериозна бариера при остварувањето на редовните гинеколошки прегледи, пред сѐ за бремените жени. Освен во Делчево, потписи ќе се собираат и во Берово, Пехчево, во селото Црник и Виница, а сите заедно ќе бидат доставени до ресорното министерство, од каде ќе се чека конкретна реакција за реалниот проблем во здравството.